За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите мучкалица на посебен начин. Сите три вида месо ги сечкаме на коцки. Макдоносот ситно го сечкаме. Пиперките ги сечкаме на коцки. Доматите прво ги лупиме. Потоа ги сечкаме на коцки. Чешнињата лук ситно ги сечкаме. Во тава на оган со загреано масло го пржиме телешкото месо. Откако месото ќе се запржи во тавата, ги додаваме парчињата свинско месо. Откако и ова месо ќе се запржи, ги додаваме парчињата пилешко месо. Откако и пилешкото месо ќе се запржи, во тавата ги додаваме исечканиот лук и домати. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Додаваме мешан зачин. Потоа го додаваме исечканиот макдонос. Го налеваме виното. Откако содржината во тавата ќе зоврие, ја претураме во огнеотпорен сад. Садот го ставаме во редна. Печеме 30 минути на температура од 210 степени. Во садот со сенфот налеваме 100 милилитри вода. Размешаниот сенф го додаваме во огнеотпорниот сад. Ги додаваме исечканите пиперки. Промешуваме со лажица. Садот го враќаме во ревна. Печеме уште 15 минути на истата температура. Чинијата за сервирање ја украсуваме со листови ендивија. Потоа на чинијата сервираме од мучкалицата на посебен начин. Украсуваме со гранче мајчина душичка и два шери домата. На крајот на чинијата го сервираме претходно подготвеното пире. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 80 минути.